Младите и натаму масовно размислуваат да си заминат од земјава. Ова го покажува најновото истражување на фондацијата Фридрих Еберт, според кое од сите земји во југоисточна Европа, најмногу млади луѓе од Македонија, 42,67%, се изјасниле дека имаат желба да заминат во странство. Според резултатите од оваа студија, покрај македонската младина, која е на врвот на листата, 36,9% од младите од Албанија се изјасниле дека сакаат да емигрираат, на трето место се младите од Босна и Херцеговина со нешто над 30%, 27,8% млади од Косово и по 25% од младите од Србија и Словенија рекле дека имаат желба да си заминат од земјата. Како главни причини кои ги навеле, испитаниците кои се на возраст од 14 до 29 години ги навеле лошиот социјален, животен и економски стандард и услови. И повозрастните како причина за се почестото размислување на младите да ја напуштат земјава ги посочуваат условите за живот, нефункционирањето на системот за здравство, за правда, за правичност, како и лошата економска состојба. Може би не е толку финансија колку е функционирањето на системот на државата и обезправеноста на младите. Буквално те тераат да ти наметнуваат мислење и ти го креираат животот, наставно, на некој начин што не е во ред, разбираш. Мислам дека бараат поголема свобода, начин на изразување. Не функционира системот. Ти знаеш кој работи се, се здравство, школство, судство, вама, тамо. Финансии, може би? Финансии, па има и финансија, ма мислам дека тоа е не е многу некој фактор што ќе одлучи. Луѓе бегаат и што се финансиски стабилни, продаваат, имаат кучи, станови, вама, тамо, и си бегаат од тоа, значи од системот бегаат. Се знае. И едните, и другите сите гледаат за себе, не гледаат за младите. Дека една од главните причини се ниските примања, покажува и последната објава на Државниот завод за статистика за просечната плата во земјава. Таа според официјалните бројки, иако е во благ пораст и достигна ниво од 41.097 денари, што се 668 евра, сепак споредено со земјите од југоисточна Европа, покажува дека земјава е на дното по примањата на работниците. На врвот на оваа листа е Словенија со просечна плата од околу 1500 евра. До нив се приближува Хрватска со плата за работниците од 1300 евра. Потоа се Црна Гора со 860 евра, па Србија со 836 евра, а пред нас е дури и Босна и Херцеговина, каде просечната плата е 710 евра месечно. Според познавачите, за да има поголем реален раст на платите, потребно е да се работи на слабата продуктивност, како и на големата невработеност.